Првомајски празникот го раздвижи нашиот најголем туристички центар, донесувајќи гости од целиот свет. Влюбениците во Охрид уживаат во македонскиот бисер, покрај домашните најбројни се гостите од опкружувањето, а забележливо е присуство и на гости од европските земји и далечниот исток. Широка насмевка ги краси лицата на странските туристи, чиј пат ги навел во Охрид. I'm from Denmark. Јас сум од Данска. Првпат сум овде и сум пријатно изненаден од ова што тука го видов и доживеав. Иако пред да дојдам читав за непроценливото природно и културно богатство на градот. Охрид не е само езерото. Охрид е на Свети Климент и Свети Наум. Па мало ќе искористиме прилику да видиме ваши знаменитости, овде да прошли. Ќе искористиме приликата да ги видиме вашите знаменитости, убавата храна, ќе одиме и до Струга и Вевчани да прошетаме. Па у секој случај убаво, раздвижено, веќе се осеќа слобода меѓу луѓето, така да прекрасно. Prvi put čuli smo da je nosimo dobre utiske od... Прв пат сме тука, слушнавме убави нешта за Охрид и носиме добри впечатоци од наши пријатели. Туристите кои исполнаа 70% од сместувачките капацитети уживаат во долгите прошетки по чаршијата, кеот, обиколувајќи го стариот дел на градот. Охрид никого не остава рамнодушен. Туристите ја вдишуваат убавината на големото плаветнило, крстарејќи по езерската шир со охридската бела флота и бројните пловила. Има раздвиженост, има народ, па ќе видиме сега колку се со пари, колку имаат и колку ќе се возат и колку ќе потрошат. Тоа е дали во секој случај е подобро гледаме. Кои тури највеќе ги сакаат туристите? Истото, овие кратки тури што се половина час, 1 час над Канео, Титова резиденција назад. Ако првомајските празници се репер за успешноста на предстојната туристичка сезона, градот под Самуиловата тврдина оваа година ќе биде полн со гости. Очигледно е веќе дека почнува движењето да оди во позитивна насока. Тоа може само да не радува. Имаме навистина најави за престојната туристичка сезона. Се уште не можам да кажам во проценти, верувајте ми, сега тек веќе почнуваме така да процентуално ги сумираме тие туристички, да речам, посети овдека на Охрид. Празничниот ден ги наполни терасите на кафулињата. Секој наоѓа забава за себе, која во Охрид и тоа како ја има. Туристичките работници веруваат дека деновиве се само најава за долго и берикетно лето.